Това не беше нашия подтик да видим как луѓето без бладилници добивали пръдни бои на луѓи, кои го бладосували противото или вълниците. Толкова много нюанси и как и също що ги добивали. Много ме во домот на баба Лена и дедо Стоян. Луѓе, кои ќе ни помогнат да дознаеме нешто повеќе за бладосувањето со природни бои во минатото. Сега ќе им поставиме некој прашање во врска со тоа. Да не. Од што ги добивате природните бои? Од шума, од кората на берем. Само варемо, сваремо го убаво, извадемо шумата, патуремо прегјата, е лече било прегја, што да било, и потупамо со шума. И цел ноќ тој, сабарите изварам. Па слънце во грее, па на слънцето туремо, сушемо оно црно жужду. Прегјата не е ова, од бојата, еге, за перо го искочи. А тај не искач. А, друго нешто? Е, карабо. А тоа така се мастише, така се работиш сега, не? Некако сега децата памтеш. А така и перемо. Па нема сапун, па у чеки. Од пепел направимо таква мека вода. И тој перемо. Од сега пепелта пора. Која е разликата на овие бои со боите кои ги користат во бладилниците денес? Ега, ой, лечето е помастено у комине. У комине. Ка печемо ракија, извадемо од ракијата коменето буре. И насипемо го, прегијата го туримо, по го насипемо с коменето. А не искачаме ништо. И ништо не туримо, тој. Само с коменето. Кажете дека не искачат за боје. Ето вие, мамата. Те тој лече од тој мастено. И од тој не искача. Какво се помастите, кое се остане? Име и бои и другите алишта. Зелената боја, како се добива? Зелената боја. Зелена, од пиперо. Пиперињето пушта, такво, како жабокрек. Не е ни зелено. Жабокрек. Дворет. Дали сега бладосувате со природни бои? Сега ли? Па мана, нема, не маста се. А вие сега? А вие старите луѓе, дали се уште таа традиција владејка? Нема, нема деца, нема. Тој изостави. Кој ве научил да бладосувате? Баба. Баба, највише е баба. Значи тоа се пренесувало во некој начин од колено на колено. Од колено на колено, така. А сега ви благодариме што ни помогнавте, а сега ние ако не дозволите ќе си одиме. Добро. Фала. Фала ви на вашето посетителство, не ви доте. Сега набавихме се што ни е потребно и се определивме кој, од што и како ќе добие бараната боја. Можеме да почнеме со експериментирањето. Ева сега треба да ставиме вуницата во гезвето, за да за се добие бојата. Не,
Ей, помето нема, свирко ми. Сей гаври. Мъжките направихме електронско портфолие, а женските направи портфолие на хам. За реализация ни беше потребно и пишуване на драмски текст, за който го презентирахме проект. Всъщност следното. Мама, защо дяде го пали на такива реши кака? Не, Керта, и правам боя, за да го боя да се противам. Тук сте ни ги собчинята, ще си ги събираме в по-друго. Не, мамо, Керка, собчиня. Имаш и мъж. Имаш и мъж. Е, мама, тоа не се собчиня, Керка. Тоа се бой, като ще ги правам сега. Защо ги направи овие бои и как? Цървената, пример, се прави от коричинята на тревата брови. Тие може да се направят от всеки дел на растенията. От лисията на пейперот и пътлидинът се добива жълта боя. От плодът на бадамът и оревът се добива кафяво-протокалова боя. И от тревата млечка и стотави се добива кремаста боя. А е лечето, което до нас се дяло, че това боя ли са? Той е боядисано от комени. Коледенът го разлушуваш и казано, за да варим ракия и аз доставим влажното елече в коменето. От какво е по-прими боята, то аз го извадим, го изправим, делете сега го носи. Бабо, защо се мачеш, кога има боядисаните в градът? Боите в боядисаните не са квалитет, а сгоре на се мора да му се плати на боядисаните. Добре, бабо, свати, сега ви запишам, за да го варите в природните бои, за да